Штрајкот на железницата дефинитивно направи вистинска блокада кога е во прашање бизнисот. Компаниите веќе бројат загуби и таква е ситуацијата и со Макстил на телефонска линија, а поради нормално објективни причини. А го имаме директорот на Макстил, директорот во Макстил за економика, Петар Јанески. Јанески, доколку се слушаме, добар ден. Добар ден, Мишко. Бројте штети, штрајкот на железницата дефинитивно направи пореметување. Што е оно што во моментот се случува? Знам дека многу од оно што е ваше производство, дел треба за да се извезе, стои во вагоните, оно што исто така треба да влезе, исто така стои во вагоните и како што велиме, компаниите бројат штети. Токму така ми продолжал веќе седми ден има прекин во работењето на Македонски железници транспорт, поради штрајкот на вработените. Ние сме приморани да се прилагодиме на оваа ново настаната ситуација и да ги трошиме последните резерви, последните залихи што ги имаме на суровини и материјали за да го држиме таковното производство активно. Меѓутоа, уште многу кратко време можеме да се дозволиме ваков луксус да бидеме исклучени од железничкиот транспорт на Македонија. Меѓутоа, во исто време треба да сме свесни дека и транзитирањето на возовите кои што од грчките пристаништа се движат кон север и композиции на вагони кои што од север треба да завршат на грчките пристаништа исто така се блокирани. Значи, веќе овој проблем треба да се разбере дека не е проблем само на домашните компании, домашното стопанство, туку е веќе меѓународен проблем, каде што нашата држава блокира размена на стоки и услуги помеѓу земјите од Европската унија. Велите 7 дена и сега како реагираат партнерите или оному, например, еве каде што вие треба да го однесете производот? Значи, во договорните обврски кои што ги имаме превземено за продажба на челичните лимови, нема јасни рокови за испорака на истите и секое доцнење, односно неисплачување на производителските договорни рокови, изискуваат пенали кои што не се мали и кои што некои компанија ќе треба да ги поднесеме, што само ќе не ги зголемат трошоците. Меѓутоа, морам да напоменам дека тука тие штети кои што настануваат не се мали и дека доколку има можност ќе ги побаруваме да бидат надоместени од страна на Македонските железници, бидејќи ние како компанија, како корисник на тие услуги со ништо не допринесуваме Македонските железници да има прекин во работењето. Сега тука сакам да напоменам една многу важна работа, да се направи дистинкција помеѓу штрајк и бојкот. Бидејќи во услови на штрајк, мора да се обезбеди минимален транзит, односно транспорт на основни суровини и материјали. Значи, не може во цело да се блокира, да се парализира целокупното работење на Македонските железници. Ова ние го гледаме повеќе како бојкот, за да не се испорачува никаква услуга кон ниеден комитент на Македонските железници, со цел да се остварат некои побарување или права кои што ги имаат внатре вработените во компанијата. Јанески, уште колку можете да издржите, бидејќи веќе станува сериозен проблем? Колку што можам да приметам, 50% од производството на месечно ниво е блокирано. Да, токму така. Значи, ние со суровините, со материјали можеме уште две недели да продолжиме да нормално да работиме. Меѓутоа, после тоа веќе немаме доволно суровина да продолжиме со производството во челичарница и ќе мораме да прекинеме и да застанеме. Имавте ли средба, барате ли средба со некој од надлежните? Сега не знам со железница што би разговарале во ваква ситуација, бидејќи вие не можете ни да ги натерате да престанат да штрекуваат. Како реагираат надлежните министри? Не знам, вице-премиери за економски прашања, министри за економија и така натаму. Во моментов немаме комуникација со властите, бидејќи се надеваме дека во многу скоро време раководството во Македонските железници ќе успеат нивниот внатрешен проблем да го надминат и да го решат, односно и да не дозволат понатаму да се повторуваат овие ситуации, бидејќи премногу често имаме застои и прекини во давањето на услугите на Македонските железници кон Максто. Значи, секој втори или трет месец има некаков застој поради некаква причина што нас не го тежнува нормалното функционирање и многу ни е тешко да планираме како ние да се ориентираме према пазарот. Ако добро сваќам, вие немате Б варијант? Немаме алтернатива, Мишко. Значи, одреден
квантитет на производи можеме да ги транспортираме по со камионски транспорт. Меѓутоа, нашиот производен програм по габарите многу поголем од она што е дозволено да се товари во камиони. Значи, од аспект на должина, ширина, тежина на материјал, значи железничкиот транспорт е природен начин на транспорт во челичната индустрија. И кога го немате, може да се прилагодувате до одредена точка. Меѓутоа, не можете целосно да го субституирате железничкиот транспорт со камионски или со било каков друг. Меѓутоа, во Македонија, конкретно единствена алтернатива за железница е друмски транспорт. Тоа не ги ограничува капацитетите и можностите за нормално работење и функционирање. Добро, претпоставам планирате, се бара некаков излез од оваа ситуација или сте немокни комплетно? Ние како компанија можеме да влијаме на нашите интерни одлуки и планови. Не можеме да влијаме апсолутно на одлуките и плановите на државните компании или на владата. Мислам, кажуваме цело време дека времето е поминато за приватизација и либерализација на железничкиот транспорт во Македонија. Мислам, Македонија е единствена земја во Европа од Северно море до Егејско море, каде што не се дозволува приватни оператори да оперираат и да вршат железнички транспорт. Значи, се додека имаме природен монопол од страна на македонски железници, ваквите непријатни состојби убеден сум дека ќе продолжат. Добро, сваќам. Ова веќе може да биде на отварање на дебата која што и постои од неодамна за на некој начин приватизација на железницата, за да не се доведувате и вие како компанија и патниците колку толку во ваква состојба. Мишко, треба се разбере дека проблемов не е локален, него е регионален. Македонија во моментов е затворена за транзит на стоки и услуги со железнички сообраќај помеѓу европските северните земји од Европската унија и јужните пристаништа во Грција. Значи не е само локален проблем ни работењето на македонски железници, него е регионален. Добро, јас ви благодарам многу што бевте дел од студио 10. Знам дека имате поприлично обраски и дека патувате и надвор од држава, така што претпоставам со нови информации кога ќе имаме и ќе видиме што и како ќе се случува со штрајкот на железниците, ќе имаме и некаква друга информација. Се надевам дека за добри зубави работи ќе имаме следна прилика за разговор. Да. Благодарам. Петар Јаневски, директор во Макстил, во компанијата Макстил.